Жабите и волот. Басна од Езоп. Еднаш многу одамна, на крајот од една шума, група жаби живееле мирно во една бара преполна со трски. Водата била бистра, мирна, а жабите скокале наоколу играјќи и пеејќи. Најмалата жаба била позната по својата радост и љубопитност, затоа и често излегувала на брегот на барата, набљудувајќи го светот околу себе. Арно ама, еден топол летен ден, со силен тресок и со силен шум, еден огромен вол се појавил од блиската ливада. Барајќи освежување, се приближил до водата, а неговите големи и тешки копита ја разбиле тишината додека чекорел низ тревата. Кога волот стапнал во водата, ја смачкал малата жаба, не забележувајќи го нејзиното присуство. Толку многу ја столчил, што ја направил потенка од плескавица. Барата одеднаш се исполнила со паника. Останатите жаби скокале напред, назад, обидувајќи се да разберат што се случило. Но младата жаба веќе не се појавила на површината. Каде е малечката жаба? Прашала најстарата, а воедно и најголемата жаба во барата. Нејзините очи заблескале од грижа. Каде е? Каде е малата жаба? Прашала таа повторно. Еден од браќата, кој видел се, вознемирено проговорил. Големо чудовиште го згазна со еден од неговите огромни копита. А старата жаба ја крена главата со интерес и лутина. Голем велиш, а? Колку голем? Прашала таа, со надеж дека ќе дознае нешто повеќе. Многу голем, многу голем, извикале браќата и сестрите, додека нивните очи сјаеле од страв. Поголем од се што сме виделе, најголем до сега. Голем колку ова? Прашала старата жаба, надувувајќи го своето тело. Таа била позната по својата гордост и секогаш се обидувала да покаже колку е важна и колку е голема. О, многу поголем, повторно извикале малите жаби. Старата жаба продолжила да се надувува, не верувајќи дека нешто може да биде поголемо од неа. Немојте да ме лажете. Не може да биде поголем од ова, продолжила таа, надувувајќи се уште повеќе, како да сака да им покаже дека таа може да стане најголемото суштество во светот и да му се одмазди на волот што ја згазил малата жаба. Секој пат, кога останатите жаби и рекле дека чудовиштето било многу, многу поголемо, старата жаба го игнорирала нивното предупредување и се надувувала уште повеќе и уште повеќе, полна со сопствената гордост. Ќе видите, викнала таа. Јас можам да бидам поголема од било што. Но нејзината гордост била толку силна што не се забележала дека нејзиното тело веќе не може да издржи. Во еден миг, додека сите жаби гледале со ужас, старата жаба пукнала како балон. Звукот бил силен и нејзиното тело се распрскало на сите страни. Жабите молчале, исплашени од она што го виделе. Во еден момент, најстариот брат ја скршил тишината велејќи: Старата жаба не научи на важна лекција, рекол тој мудро. Не се обидувај да го постигнеш невозможното и не дозволувај гордоста да те направи слеп за вистината. И од тој ден натаму, малите жаби живееле во мир и научиле дека гордоста и натпреварувањето со невозможното може да доведат до катастрофа. А секој пат кога ќе виделе нешто големо и моќно како волот, тие се сеќавале на поуката од старата жаба и живееле со мудроста што таа ја оставила зад себе.